Добра да настојаш на видео на Индикот, кој што гледате денеска ќе снимаме пренк на секоја. Брат, ке го инспренкам 69 од 69. Денес ќе му правам пренк, о боже, ја сакам девојка му. Не знам како ќе изреагира. Се извинувам што не сум причан 69 години, значи ви ветувам од следното видео ќе се избричам, освен ако видеото не е снимано пред една недела. Готово, женски престана да ми пишуваат. Ја сеќам му пишам на секоја и кога да ми звони дека ко боже неам кредит, дека обично знае дека сум на кредит и он ма го поддршам кредитот 69-69, мрта и звони ми итно. Валјда ке мавне син, уште нема мавнато син. Значи секоја враќа е побрзо. Значи нема син уште мавнато. Секоја за видео ми е. Ајде, врати барем се ја побрзо. Да ми враќа обично побрзо, ама не знам што му текна сега да чекам да ми врати. Мавни син бе. Ут, ја ке си гледам што ми прати. Брат, гледајте што ми прати. Чита е затворен прозор за тоа што ми дува угоат. Затоа што да не се слуша надвор како се дерам. Да, леле, ако мавна е сеја син, ја ќе видам крај. Чејте да затворен прозор. Опа! Уше нема врата. Ама каква е на оваа шо и пишам? Не сте свест! Уште ми нема вратено човеко. Се моли секоја да се јави на главна каса. Ало, 7 минути чекам да ми врати. Ми пишав за треба нешто. Пишав сега као, дојде важно е многу. Ко чекам да звони Зверов. Светлина хаслета ча чекте светло да пуштам. Опа. Еве. Е, Звер. Ништо, брате. Седам вака на компјутер и... Не знам, ти шо преш? Како? Како лежиш, дар? Не беше, кај си шо преш? Па, брат, ти треба да ми пишеш да ми звониш. Ти си дигнат. Мај. Па ти си дигнат. Абе, не знам кога да ти кажам. Не знам кога да... А? Па... Не знам, озбилно не знам кога да ти кажам. Абе, ти како си? Брат, ама не знам. Па не знам кога да ти кажам. Па... Па брат, шо да ти кажам? Културен сум. Брат, па шо да правам? За плачање работава, ме се смеаме, знаеш, брат. Тролер голем си. И како ви е на вас вака? Онака, не знам. А, не, бе, не. Туку, донака прашувам. Ме интересираше како сте, дали ви оди добро? Шо те ве ти интересират, као брату му и јас и таа сме у нас, а едно нема потреба друг не го интересират. Ме интересираше, брат, другар си ми. Добро бе, добро, ајде така. Нямам нешто да ти кажам. Шо море, шо е то битно, тоа шо ми ја изтрици од преск? Абе... Со неја као нешто да не? Па, да, малце. Малце, шо е, шо е со неја? Абе... Не, брат, имам нешто да ти кажам, но во врска со тоа не е. Шо де? Па... Ке кажеш? Па, сега ке ти кажам. Не да ја прашам, треба за тоа кажи ми. А? Не ја да не треба да ја прашам. Не, остаја не. Најак сум, остаја не. Паја не, најак си, шо е, шо има ти јас да оставам не. Абе, не да остаиш вака. Ак само ќе ја те помов дека, ак сакам ќе ќе одам таму, шо сакам. Добро, не се нервира, брат, тоа е озбона тема, за доста ме шо се смени. Абе, брат, не знам. Шо не знам, смешно ми е, тој зашо ми преновед, јас се смејам уште да, бе. Брат, шо да правам? И мене некако не ми е баш добра тема, вама гледам колко да ми биде по-добро. Па не ли пре да почете да идете, брат? Добро. А... Шо мора ми е пре да почнеме да... Малце ја засакав. Која засага, бе, ти? Па видов дека ти сакаш со нези, као босе глупо ми беше да ти кажам. Пак, не знам, брат. Не, глуп си ти, не тролаш, пет. Брат, много ми се свија, не знам зашо. Се, ти саш да кажеш, ја са кажанска ми е така, просто кажано, тога? Па, да. И се, се, си ти треба да се караме за неа, да? Не, ама реално каква е? Зато нема да ја сакаш, еф, јас тебе ти кажам, ќе ја отсвијаш, ќе ја... Ама, брат, бомба е. Много јака е, реално. Не, ја
ради 30, кажи ми дали я фоловаш. Не сакав да толку да се гледа, као и затоа не ја фоловнав уште. Нема ни да ја фоловам, ми сега и ке те блок. Не, брат. Шо мора, не, шо не, пак ми вика да ја засакав. Брат, ама не знам, нека многу ја засакав. Како ја засака, дај објасни причина, за ти не ја да ја засакаш, онака рандом. Па не знам, брат, бомба, реално. Не ја ради 30, ти реков и прегаска. Да, така да ми се исклучи. Значи, ми се искочи камерата, се извинувам, значи са на брзина ќе се омјутам затоа шо. Е, шо се омјутнаве? Ми влегоа нешто, со ова не сакав пред нив да зборувам. Тој каше ми не зборува, но некако многу ме се свиѓа, ти кажав. Брат, шо ти е море, изговен се? Брат, шо да правам? Реално јако тело има. Не, ади ти реков 30, дек скопје кај да јам имат да те испокашам. Брат, дај се зена девојка, ќе дели ме. Да, зена девојка, нема да ја дели ме, и не ади ти реков лак. Ама зашто? Ама убава е, брат, реално. Не, бе, брат, зашо? За да не еш многу 30, ти реков. Брат, ти дав комплимент, реков, убава е, бомба е. Да не еш многу 30, ме разбра? Ама, брат... Пошо не ќам никој ич никој, ама ич никој да зборуј за не, ме разбра? Ама, реално, јака е. Не ме провоцирај. Брат, не те провоцирам, кажа моје мислење. Не сакам ни да кажеш пред мене твоје мислење, ок? Зашо е, брат? Ти реков, шо? 50-50. Не може така. Немој да. Па не може, само твојата. Педере, нема, ти кажва ме, бе. После, но да ти ја кајше да спомниш за неја нешто. Ама брат, убава е реално. Викаш исто и ко за мене ти да си го реко лог. Ама не, брат, остај за тоа другари шо сме. Остај то шо сме, вистина другари, зато ти викам. Брат, остај се шо на страна јака е. Ме те прашав како е, ти реков, зашо ми тоа не кажи. Па ти реков, брат, ја сакам многу. Знаеше дека јас ја сакам да речам и знаеше дека јас веќе се фатих со неј како ме ште да ја сакаш као да те фашат ја. Не знам, брат, убава е. Некој не те проша ти кажа сто пати. И да не спомниш поиќе такво нешто. Ама зашто бе убава девојче си? Тоа бе убава и јас ти викам дека е убава, не ти викам дека не е. Па зато да дели ме. Ке ми дојш преку Куров и има да дотирам прво у пичку матер, друго ке те блокнам. Трето драма на јутуб, брат, мој ке ти направам драма, има да пропадниш. Ма не, брат, остај се. За една девојка? Шо сте? Да, за една девојка. Бар и она, как имам докази, имам скрин рекордер, не толку кал рекордер имам, има да те избрукам, брат, мој, да видя че јутубер си тако, шо као крадиш девојки на други. Не, бе, тама работа се, остај то. Ја ти викам 50-50, ке се делиме, е ти еден ден, ја еден ден. Ти не може мојата, ја може да сакам твојата. Да? Да. Епа и ти мене не можеш да ме пропаниш, јас тебе можам да те пропанам. Не так. Не е на такво ниво. Е како? Па брат, јас ја сакам твојата. Јас ја сакам мојата, ти само можеш да ја сакаш, ама тоа не разбра. Не може барам швалер да ја видам? Да мојди јас тебе глата да ја скршам? Не е бе. Шо еш трици? Позедно девојка, шо? Ја дели ме на кај крајава. Ама ти дур дојдеш, ја ке ти ја зејам? Ти дур дојдеш од Скопје, у Прилеп ке си идам? Зашто? Не ме нервирај, требав последно ти кажам, ок? А? Не ме нервирај, добро? Ама не те нервирам, бе? Да не еш многу трици најво ке ти ја. Ама убава е, брат, бомба е. Не, ади ти реков... Знаеш, ке се разбериме после. Шо, бе? Брат, ми искочи, брат. Ќе му пишам на инста. Му пишав да звони пак. Че ќе му звонам на инста, ќе му звонам на инста. Не ми се јавува, не ми се јавува. Ла, кој ти отсу. Не ми се јавува, гледайте. Што е тоа што ти му фолнав? Не звони, блокираш. Следен мовец, оти веќе го промешат, ама брат, шо си се таков? Бе, к***а имаш, нема да те сака. Но имаш, нема да те сака. Ама че, осте, са шао на страната, ти кажам на шо збуна. Кажи побрзо, шо сакаш, буквално кажи ми шо сакаш од мене, зашто ми звона, освари јас ти звонаш, ти ми речам, шо сакаш, кажи. Ти реко, ја сакам. Нема да ја сакаш, кажи ми, зашто ми звона.
Ај ке ти кажам, брате. Брата ма многу, многу е ја... Јак пренк! Дали? Мржве куче едно хасапско. Жими се, ти кажвам, ако уште малце те умфоловнав, ако запримети, не знам дали запримети. Знаеш што е, две минути фалеа да... Кои две? Минута фалеше блок да јаеш, и буквално човек ке те барав, ке ти звонев Скопје дека сабота треба и да идам. Буквално ке ти звонев за да се најме, имаше глата да ти ја скршам, верве. Ама јако беше, кажу, призна. Шо беше јако, и ту ми јај, ту лајна, за Нина, еј, буквално нека дваква е таква, као, стварно јас ти се скарвам, мол ти питаје, бидро. Не, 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 не. Шо не мора? Овде фатил ме, ме дубит мене за безврска. Ама јако беше? Шо беше јако тебе, јако ти беше овде, јас од спијање станав, се нервирам овде и починав да кашлям да се гушам. Па шо ти прам корона си фатил? Ово, врата, ајде, бегај. Не, бе. Шо не? Па поздрави ме. Ајде, тоа са две сити, иначе да ми се судна на усетува и чок. Мјутнато. Да, сепак, тоа ќе биде со са видео на Endicronot, значи видеова не знам колку ќе биде, ама преако беше, некои моменти може нема да ги имате затоа што ми се искочи буквално камерата, нема меморија. Брат, ме блокна, ме умфоловна. Ја нам ништо друго кажа, во коментари само пишете хештег Endizona и да долго сакате снимам прек на некој јутубер да направам, значи ова видео нека собере 35 лайка. Ние се гледаме на наприка, како на крајот секој видео. Лапа, па, сабскрајте се на мене, а и на секој да не плаче. Екипа цела, верни до неба, джабе ме хейташ, кога сум добар, джабе бројки, кога си кошар, не е битно, драма си правиш за прегледи дури, сам се жалиш, правиш драми, бајаш ниско, не ми се гали, еве ти писно, не сум нека.